Општина Делчево во соработка со локалните институции и оваа година по втор пат ќе ја организира манифестацијата Пијанички денови на сливата 2014. За таа цел, општината ги повикува сите заинтересирани индивидуални земјоделци, физички и правни лица од Пијаничко-Малешевскиот регион да се пријават како учесници во една од четирите активности: печење ракија, припрема мармалат, слатко и компот од слива, припрема на бели пецива и одгледување на насади. Во сабота предвидено е да се реализира манифестацијата Пијанички денови на сливата, на која што, како и минатата година, кога за прв пат се воспостави оваа манифестација, ќе биде од натпреварувачки карактер. Целиот настан ќе биде покриен со културна програма, исто така со натпреварувачки карактер и на некој начин ревијално ќе бидат представени производите кои што се произведуваат од слива во ово наше поднебје, кои што на некој начин треба во иднина, односно да допринесат за развојот на локалниот економски развој за нашата општина. Преку оваа манифестација сакаме да допринесеме кон промоцијата на еден наш локален бренд, кој што бренд во иднина ќе предизвика поголемо внимание свртено кон нашата општина од страна на пошироката македонска, меѓутоа и светска јавност. Рокот за пријавување на учесниците е до 25 септември 2014 година, а пријавувањето се врши со пополнување и поднесување на пријава во општина Делчево. Манифестацијата Пијанички денови на сливата 2014 ќе се одржи на 27 септември, сабота, на платото пред спомен домот Тасном. За најдобрите учесници во сите категории ќе бидат обезбедени и награди од страна на организаторот на настанот, општина Делчево.